Денес се одржува вториот меѓународен студентски симпозиум на Факултет за туризам и бизнес логистика при Универзитетот Гоце Делчев Штип. Целта на денешниот симпозиум е да се разменат меѓународни знаења помеѓу студенти од повеќе држави, меѓу кои Италија, Словачка, Словенија, Хрватска, Србија, Македонија, како и да се поттикне заедничкото размислување, но и справувањето со предизвиците на новото време со кое што се соочува светот денес. На глобално ниво ние мора да продолжиме да подигаме свеста, но и да го зголемиме разбирањето во сите сектори на општеството, што во суштина и целта на денешниот настан. Идејата е да се разменат меѓународни искуства помеѓу студенти од странство, со што ќе се поттикне унапредувањето на развојот на новото време, но и ќе станеме како студенти дел од нешто што е многу поголемо од нас самите, а тоа е раѓање на една нова општествена глобална цивилизација. Водењето отворена комуникација со сите стожери ни даде идеја. Ние како Факултет за туризам и бизнес логистика, заедно со нашите студенти, по втор пат да организираме меѓународен студентски симпозиум, именуван како предизвиците во новиот свет на дигиталната ера, мултидисциплинарен пристап. Сушност, ова е еден од начините да видиме која е вистинската траекторија, дали сме на таа вистинска траекторија каде што се движиме и се разбира да ги детектираме состојбите кои што ги имаме во нашиот општествен систем. На овој симпозиум нашите, но и странските студенти, учесници ја имаат поддршката од Академската фела, од представници на Министерството за образование и наука, од Министерството за економија, од Управата за јавни приходи, од Министерството за финансии, од бизнес заедницата и целта е сите ние заеднички да ги слушнаме нивните идеи, но исто така да се овозможиме да направиме систем, да креираме систем понатаму кој што ќе може да биде успешен имплементатор на овие идеи, а на тој начин да ни помогне во справување со сите предизвици кои што ги носи иднината, но се разбере и сегашните. Моето лично убедување е дека само просперитетот, растот, развојот и отпорноста на кризи може да се постигнат преку силни меѓузависности. Токму преку студентите, преку оваа млада и силна енергија и соодветна алокација на ресурсите, верувам дека ќе успееме да ја зајакнеме нашата заедничка конкурентност. Голема е среќа и радост, освен од нашите студенти на Факултетот за туризам и бизнес логистика, да имаме учесници од Словенија, Србија, Хрватска и од други земји, но денеска тие се присутни со физичко присуство да ги презентираат нивните трудови, односно нивните истражувања. Сведоци сме дека модерната економија поминува кон транзиција и поголем акцент на еколошките и дигиталните иновации и развој. Нашите млади ја учат дигитализацијата како стожерен процес на четвртата индустријска револуција, создавајќи реални шанси за успех и добро платени места за нашите студенти. И генерално се разбира нели сите млади. Факт е дека младите се тие кои што треба да не водат кон одржлива и развојна иднина, но остварувањето на оваа цел дефинитивно бара исклучителна посветеност на сите нас, пред се како професори, како образовни институции, да работиме на имплементирање на глобалните економски трендови и предизвиците на кои што сме изложени. Исто така ќе напоменам дека дигиталниот интензитет прогресивно се зголемува и сме сведоци дека имаме движење од земјоделието кон индустријата, од индустријата кон услугите и во овој момент би кажала дека тој дигитален интензитет, давањето на услуги се потврдува со една статистика, односно податоците говорат дека за 2022 година биле креирани околу 6 милиони работни места кои што се опфатени, а за 2030 година се очекува да бидат понудени дури 24 милиони работни места, од кои што 6,4 милиони работни места ќе бидат токму на младите, абсорбирани младите, и тоа подетално во секторот на градежниството, информатичката технологија, логистиката, дистрибуцијата, малопродажбата. Ќе резимирам дека не ни преостанува ништо друго, освен да се фокусираме на систем кој што ќе биде стабилен, применлив, прифатлив, бидејќи сите ние треба да бидеме синергични. Кога мислам сите ние, мислам на нас како образовна институција, мислам на сите стожери како властите, креаторите на политиката, сите денешни стожери кои што се дел од нели овој настан, да дадат поддршка на нашите студенти. Една е мислата, една е идејата, сите ние сме со една мисија, а тоа е да
градиме заеднички просперитет и таа синергија ќе ни овозможи да го имаме слухот за меѓусебното разбирање помеѓу сите нас, бидејќи верувам дека сме согласни, младите се единствениот мотив, меѓутоа единствениот начин за да имаме квалитетен обстанок. Факт е дека глобалната динамика наметна уште поголем притисок, бидејќи ако претходните години се соочувавме со нели кризи кои што се однесуваа на здравствени кризи, тие видовме дека прават и социјални и финансиски економски кризи, верувам дека сите ние можеме да градиме систем, да придонесеме, меѓутоа едноставно синергијата, колку ние ќе действуваме заедно, ќе бидеме усогласени во тоа действување и ако имаме слух за потребите на едните и другите, нема да дозволиме младата сила од Македонија да се излева надвор. Впрочем, ја ќе се надоврзам дека пред некој ден, односно на 27. септември, беше Светскиот ден на туризам. Ние како факултет добивме признание за особен придонес во туризмот. Меѓутоа, тоа покажува дека успешно се трудиме да бидеме дел од сите овие глобални трендови кои што ни се наметнуваат. Не ни преостанува друг избор. Мора да се бориме, мора да бидеме дел од овој систем, да бидеме успешни.